Гевгелискиот градоначалник Иван Франгов смета дека проблемот со арсенот е политички монтиран случај од невладината организација Арсена, која земала пари од Сорос за да го руши угледот на општина Гевгелија. Првиот човек на Гевгелија смета дека солунската лабораторија користела нестандардизирани методи при проверка на арсенот и дека резултатите се спротивни од тие што на почетокот на годината ги правел Институтот за јавно здравје. Франгов за Канал ВИС рече дека општината два пати годишно прави проверка на квалитетот на водата и според последните мерења пред 6 месеци, концентрацијата на арсен изнесувала 4 микрограми на 1 литар. Меѓу другото, ја проверувале и валентноста на арсенот во Институтот Стара Пазова во Белград, а добиените анализи покажале дека 90% од арсенот во гевгелиската вода е петовалентен и е 60 пати помалку штетен по здравјето на луѓето од тровалентниот. Инаку, во денешното соопштение до медиумите, Арсена вели дека меѓународна лабораторија потврдила континуирано присуство на арсен во водата од гевгелискиот водовод. Анализа на примерок вода земен на 16 јуни годинава потврдила дека арсенот го има во гевгелиската вода во големи количини, но исто така е потврдено присуство и на тешкиот метал ванадиум. Пред еден месец концентрацијата на арсен во водата бил 21,3 микрограми на 1 литар вода, а сега е 19,7 микрограми, што и понатаму е за 97% повисоко од максималната дозволена граница. Анализите ги вршела референтна компанија од Солун со 40-годишно работно искуство во прочистување на водите. Општина Гевгелија минатата година се обврза да инвестира во нови бушотини и да донесе чиста вода за пиење. Првиот рок беше до јуни 2015, а подоцна го продолжија до крајот на 2015 година. Општина Гевгелија минатата година се обврза да инвестира во нови бушотини и да донесе чиста вода за пиење. Првиот рок беше до јуни 2015, а подоцна го продолжија до крајот на 2015 година. И веруваме дека средствата ќе ги обезбедиме со задолжување од Светска банка и ќе го реализираме во текот на оваа година проектот за водоснабдување, значи ново бунариште, каде што има чиста здрава вода за пиење. Одделението за односи со јавност во Гевгелиската општина рече дека минатата недела потпишале договор за кредит од Светска банка во висина од 300.000 евра, а дополнителни 200.000 обезбедиле грант од ИПА фондовите. Планот е да се копаат нови бунари од Вардарското сливно подрачје, во кое нема присуство на арсен, и да се направи комплетна замена и на водоводните цевки. Проектот треба да се реализира во рок од 12 месеци.